Ефективна казна затвор во времетраење од по 2 години и 6 месеци за обвинетите за насилство врз девојка. Вака им пресуди Основниот суд во Штип на обвинетите С.А. и П.Р. на возраст од 23 и 26 години од Штип, кои пред околу 3 месеци извршија брутално насилство врз девојка во влезна зграда во Штип. Висината на казната ќе го постигне ефектот на генерална превенција, но останува можноста Основното јавно обвинителство во корелација со жртвата да одлучи дали ќе ја обжали пресудата, вели правниот застапник на жртвата Билјана Андонова. Изречената казна се надевам дека најнапред ќе делува делотворно на обвинетите, истите да сватат што сториле, искрено да се покајат за делото кое што го имаат и да се подобрат како личности. За оштетената не можам да кажам дали ќе биде задоволна или не, затоа што ниту една казна не може да и го надомести сето тоа што го имаше претрпено, кое цела јавност го виде преку видеото. Искрено се надевам дека со оваа пресуда ќе се прати јасна порака и апел до цела јавност за нулта толеранција на ваков вид на насилство. Се работи за насилство родово базирано, кое што е базирано спрема девојка, млада девојка. Сметам дека казната ќе има пред се генерална превенција за целата јавност. Адвокатот на осудените, Валентин Зафиров, не присуствуваше на изречувањето на казната денес, но изјави дека најверојатно ќе ја обжали пресудата.